Култура и уметност на Радио Слободна Европа. Прелуд е насловен изложбата на академскиот сликар Агрон Салију, што од 27 јуни до 11 јули ќе се одржи во Берлинскиот Прима Центар. Станува збор за самостојна постановка во германската метропола, на која тој ќе ги представи своите асоциативни портрети и која доаѓа по неговиот минатогодишен студиски престој во Париз, Франција. Љупчо Јолевски. Секоја линија и секоја боја како да се обидува да ја свати на длабоката темнина на човекот, честичките на страст и разочарување што лепдат во просторот. Агрон Салију со овие слики со многу креативност и сигурност стапнува во светот на уметноста. Тој ни дарува мноштво на портрети кои остануваат универзуми на неговите собствени чувства. Опишувајќи затворештвото на младиот тетовски сликар Агрон Салију во една пригода ке го забележи есеистот Бардуљ Заими. Со тоа само во неколку реченици тој успешно ке не внесе во духовниот свет на еден творец, чие време допрва доаѓа и кој пак себе и на својот авторски немир си пожелува нови исчекорувања на интернационалната сцена. Од таму сосема е разбирливо што поминатогодишниот студиски престој во Сите Интернационал Дес Артс во Париз, Салију со своите дела ке патува во Берлинскиот Прима Центар. Како млад автор, тоа е голем предизвик за мене. Пред неколку години дадов изјава дека ми е сон за да бидам дел во некои галерии во Берлин, Париз. И затоа сега ми се отвара сонот, мислам, од големата желба за достигнување, за креирање. На оваа своја нова самостојна изложба, насловена како Прелуд, уметникот ќе представи 12 слики масло на картон од циклусот во исчекување и 68 дела мал формат, настанати во последните две години, кои формираат еден мозаик. Тематски постановката е поврзана со различните социјални слоеви. Тематски е поврзана со различни социјални слоеви, каде творам, каде работам, што гледам, што слушам. Тоа ми е најголемата инспирација, да видам меѓу луѓе, да видам различен. Многу луѓе велат дека уметниците не се во трендот на ова што се случува. Значи, ние сме многу приклучени во состојба, кај што креираме, кај што живееме. Значи, потполно сме во тој етер, да кажам, во случаите што се чува, секој ден. Уметникот појаснува дека портретите се експресивни, асоциативни и донесуваат галерија на напатени, но сепак не му драги, сосема обични луѓе. Секој портрет има лик на некој, значи тоа е како енигма во моето творештво и затоа секој вера дека е овие очи личат на него или на она, знаеш, асоциативно сликам, значи има детали од секој од онаа што се дружам или што гледам, значи немам само од некој акцент од портретите, значи не е целосно да го портретирам, немам некои очи што се од добри луѓе, немам уста од тие што преговара, што измислува некои добри, некои лоши работи, целосно тука се поврзано, мислам, со моите детали и тоа што го прекажувам, например, милостта, тагата, љубовта. Роден 1984 година, Агрон Салију дипломирал сликарство на Универзитетот во родното Тетово на Факултетот за уметност во класата на професор Илиријан Бечири. Досега самостојно изложувал во градот Подшара, во Скопје и во Париз, а учесник е на повеќе групни постановки во земјава и во странство и на неколку семинари и уметнички хепенинзи. За Радио Слободна Европа, Љупчо Јолевски. Ја следете утринската програма на Радио Слободна Европа. Од студиото во Скопје со вас беа продуцентот Дејан Балаловски и Мирјана Спасовска. До слушање.